Македонија ја надмина психолошката граница од 100 починати како последица од коронавирусот. Новата црна статистика на Институтот за јавно здравје покажува дека во последните 24 часа тројца пациенти ја загубија битката со ковид-19, со што вкупниот број на починати во земјава се искачи на 101 лице. Сите тројца починале на Клиниката за инфективни болести. Меѓу нив пациентот Велес на 58-годишна возраст примен на 12 мај, 57-годишен пациент од Тетово лекуван на 22 април и уште еден пациент од Тетово кој имал 78 години. За едно деноноќие направени биле 426 тестирања, а регистрирани 30 новодијагностицирани пациенти. Најголем број од новите случаи се од Скопје, 11, двајца од Куманово, тројца од Прилеп. Во Тетово има шест ново заболени, Велес пет и по еден од Битола, Охрид и Штип. Со ова вкупниот број на заболени во земјава се искачи на 1792. Осум пациенти во Македонија сѐ уште се борат за живот и дишат со помош на респиратор. На инфективна се лекуваат 47 пациенти. Таму четворица нови биле примени во последните 24 часа. Во 8 септември пак примени се седум нови пациенти, а вкупно хоспитализирани 19. Инаку, според податоците на организацијата Нашиот свет, Македонија е лидер во регионот според стапката на смртност од ковид-19. Во земјава 5,6% од пациентите со коронавирус ја изгубиле битката со болеста. Зад нас се Албанија, Косово, Србија и Црна Гора, каде стапката на смртност се движи помеѓу 2 и 4%.